На четири локации во градот, комуналното јавно предпријатие Водовод ќе поставува жардинери. Извадени се оградите и со поставувањето жардинери ќе се уредува тој простор со цвекиња и зеленило. Целта е да се добие слика на булевар уреден со зеленило. Оградите кај судот, карши војни оцек, карши полиција и кај автобуска станица се извадени од страна на Водовод Кочани. Се со цел на тој потек се има намера да се поставуваат жардинери, односно истите тревни површини да бидат подигнати на едно 40-50 см, истите ќе бидат пополнети со земја, трева, зеленило, дрвца, цвекиња и слично. Така да во овој месец, до крајот на овој месец, очекуваме да почнеме со таа активност да добиеме една слика како булевар, значи самите улици малку да подобриме сликата и да го зголемиме зеленилото во истиот тој потек. Киров додаде дека станува збор за заедничка инвестиција на комуналното предпријатие Водовод и на општината Кочани. Активноста е дел од програмата за работа на предпријатието Водовод за уредување на централното градско подрачје и зголемување на зеленилото во градот.